Со прекрасен поглед од центарот на Прилеп, единствено на програмата на Радио Пела, ги пратите случувањата во живо од се оно што се случува тука во нашиот град, во градот под Марковите кули, но секако денеска зборуваме за триумфот на фудбалерите на Победа против тимот на Брегалница од 1-0 и секако претходно го последите разговорот со тренерот Бобан Бабунски. Кажа оно што имаше да го каже и се разбира оно што го излековне од разговорот, дека Победа и понатаму продолжува со вистински фудбал, да ги радува своите љубители, својата публика, своите фанови. Во нашето студио имаме една прекрасна личност која што цел живот го посвети на фудбалот и секогаш е на фудбалските терени, дали Победа игра дома, дали Победа гостува, е дел од навивачката група Маркови внуци, ако грешам нека ме исправи, тоа е нашиот сограѓанин Рубин Алексовски, кој што денеска ни е гостен во нашето студио. Рубин, повторно Победа се радува овој пат минимално со 1-0, но ги наполнува срцата на љубителите од Прилеп. Најпрво добар ден, да ги поздравам сите слушатели на Радио Пела и сите гледачи на интернет што не гледаат во овој момент. И се разбира поздрав до сите искрени и чесни љубители на Победа, љубители на фудбалот, кои уште и којата и вчера докажаа дека навистина ја сакаат својата Победа, знаат да ја бодрат кога е најтешко и се разбира докажаа дека сме, уште еднаш докажаа дека сме град на фудбалот. Кога губи Победа, навистина е тешко и тогаш со тешко срце се прифаќа поразот, но она што радува е, претходно зборувавме со тренерот Бабунски, дека Победа полека наликува на клуб кој што треба да игра во првата македонска фудбалска лига и треба да остане праволигаш. Едно ваше размислување, знам дека си во контакт со многу навивачи, најстрастени љубители на фудбалот, е од прва рака. Кое е нивното мислење сега откако Победа полека бележи одлични резултати? Ајде да почнеме од почеток, да ви кажам најискрено, многу мина не верува во оваа Победа, поготово после првите 3-4 кола, после тие слаби резултати. Но еве со доаѓањето на овие 5-6 играчи нови, навистина Победа покажува дека знае како треба во прва лига. Последен доказ е вчерашниот надпревар, дечките изиграа навистина со срце за Победа, докажаа како се бори за клубот, како се бранат боите на Победа. И еве, идејки на кај студиото на денеска овдека, попат ме сретна, значи се познава лицата, изразот на нивните лица е подруг, за разлика од пред неколку кола, кога навистина сите бевме загрижени што понатаму што ќе се случува, но ете, се изнајдоа сили, се изнајдоа напори и верувам дека во иднина ќе биде уште подобро, очекувам уште поголема поддршка и ќе зацртаме целта што е поставена за оваа година за Победа. Да се вратиме малку назад, кога сме кај Победа. На времето кога пристигна интернационалци во Победа, зборувам за некогашните Жилсон, Оливиира, навистина Победа направи вистинска атракција. Не затоа што дојдоја за прв пат во земјава Бразилци, туку затоа што веднаш си го најдоја местото под сонцето. Навистина Прилепчани иде и гледа одлично на тоа, дури кога тренираше Победа се случуваше да биде пон стадионот. Сега повторно во Победа имаме интернационалци, но од друга земја. Вака како обичен навивач на Победа, кој што сака фудбалската магија, колку мислиш дека се атрактивни тие доведувања на такви играчи кои што за волја на вистината во вчерашниот дуел па одлично одигра? Па да, сами вие го рековте тоа, ете. Вчера докажаа дека навистина ти се атрактивни, публиката ги прифати и јас себе лично сум во постојан контакт со нив, пошто не знам дали знаете, јас ги пратам и тренизите секој дневно и си работат напорно дечките, значи и тие се задоволни од оваа средина. Ете, вчера и публиката ги прифати, навистина изигра добро и мислам дека можат да тргнат по стапките на нашите први интернационалци, бразилци Жилсон и Оливиира. Добро, како навивач на Победа, јас ќе ги кажам вчерашните фудбалери кои што играа во првиот тим на Победа, дали можеме да издвоиме некој кој што посебно одигра. Тука е интернационалецот од Србија, ми се чини Ѓурковиќ,
Пото Агон Хани, Бојан Спирковски, Тодоров Галевски, зборувам не за Дадети, за Акукбе, потоа нашиот Топиловски, па Хамза Рамани, Делов и Атхе Мазари. Инаку ќе спомнеме дека, ми се чини дека Рамани доби повик во репрезентацијата, да, до 21 година. Во резервниот тим па беа Филип Тодоровски, Наумовски, Ризанковски, Стомнаровски, Теофан Елиовски, Кисевски, Коцев, Бошевски, Попантовски, Маринковски и Данијел Котевски и Кофиловски. Еве едно твое видување за сите овие играчи, рековме дека полека, полека победа се комплетира, може ли некој да се издвои со посебно од вчерашниот надпревар? Па тоа стварно нема да биде добро ако некого издувам. Вчера изиграа сите навистина добро. Ете, би сакал да го спомнам прекрасниот дечко Хамза Рамани, кој ете доби, откако дојде во победа со неговите прекрасни игри, доби повик од селекторот кај Алтаровски за селекцијата до 21 година. Честитки до него за изборот и да ја представува нашата Македонија на тие надпревари. Тука е искусниот, знаеме многу добро, Делов, играч на, бивши играч на Тиквеш, играше долги години во втората лига, исто и првата година, ланската сезона во Тиквеш, изигра добра сезона, еве, наставува со добри игри. Тука е нашиот прекрасен, извореден голман, Дарко Тофиловски, немаме зборој за него, него го знаеме. Бојан Спирковски, мислам дека полека-полека си влегува во формата што си имаше ланската година. Значи, нека ми прости некој што ако ги застава, тука, вие не го кажавте тука и повредениот Марко Симонович, кој за жал доби тешка повреда во недалата во Скопје. Исто добар, добар играч и мислам дека се ќе биде во ред понатаму. Забележувам на социјалните мрежи секогаш која победа игра, особено оваа сезона на домашен терен, веднаш се споделува она покана на фудбалските љубители да присуствуваат на надпреварот. Како дел од Марковите внуци, порано немаше социјални мрежи како да се повикаат навивачите да присуствуваат на надпреварот. Има ли некоја разлика од порано кога се навиваше и сега? Па има, порано се собиравме, од човек на човек си кажувавме, прекажувавме, ни сршијата тука беше подвижен Facebook, така да го наречам, плочникот. Пишувавме сообщенија, а сега е навистина друго, друго време дојде. Што вели генерацијата која тогаш беше дел од Марковите внуци и навиваше, сега одите, но сега се разбира, поминаат тие времења, сега малку потивко Марковите внуци, но сепак се тука да ја подгреат атмосферата. Па вчера дел од Марковите внуци седеа одма до наивачката група на Маймони, ги подржуваат цело време, колку што може даваат притонес, сепак да не забравиме тие се луѓе 50-55 години, не може да видат во тек со сите настани. Што били генерацијата твоја за денешната победа? Ајде од прва рака да чуеме. Знам дека има различни ставови, знам дека има различни мислења и знам секогаш публиката кога победа не игра, не оди. Публиката има едно размислување, ако забележи дека победа тргнува во напад или игра по-добро во второто полувреме, веднаш се коментарите позитивниот и нашата публика е таква. Реална, знаеме дека не сака победа да губи, сака победа да игра и да покажува одлични резултати. Генерацијата моја до саботата беше стварно уплашена. Уплашена, велам уплашена ради тоа што слаби резултати, слаби игри. Меѓутоа, еве денеска исконтактирав со неколку од нив, сепак се задоволни од вчерашните надпревари, насмејани и се гледа дека има подобрување и има надеж за сите нас. Што мислите вие според вас? Победа може да се носи со сегашните фудбалски брендови во земјава. За жал сега имаме една нова фудбалска историја во нашава земја, без Вардар, без Пелистер, без Беласица, без Тетопски, Тетекс. Имаме една нова фудбалска структура. Може ли ова победа да се носи рамо до рамо со Шкендија, со Шкупи, со Силек, со Академија Пандев? Добро, оваа година ние не очекуваме да се носиме со Шкупи, со Шкендија, со Академија Пандев. Меѓутоа, еве вчера докажавме со Брегаланце дека можеме со такви малце, јас би рекол и вештачки екипи, привремени,
да се носиме. Навистина ми е жал што ете ја немавме оваа екипа сега што имаме со Тиквеш. Најмногу ми е жал во овие 7 кола поразот од Тиквеш. Можеме се носиме со Работнички, со Скопје не сакам да зборувам, во Скопје посебна приказна. Тие се најслабите во лигата, ама ете се случи тоа, изгубивме од нив и тука ми е малку жал. Но да се надеваме на подобро. Е, сега малку ќе те прашам и дали се разговара меѓу навивачите за дебитанскиот настап на младинскиот тим на Победа. Ќе игра младинскиот состав против Колерајн во Белпас, но ќе треба да одигра и надпревар за жал во Скопје. Добро, многу мина не знаат, ја не знаат таа информација. Ние што сме поблиску до клубот знаеме, но сепак од човек на човек, од преку социјални медиуми, преку интернет страни, тоа се дознава, полека се прашува кој ќе игра, како ќе игра, ама за жал е реваншот, не можеме да го играме во Прилеп, така одлучиле комисијата. Што ако на првото гостување Победа како дебитант реализира позитивен резултат, зборувам за триумф од еден гол разлика или нерешен резултат, дали ќе се прави инвазија повторно на Скопје? Тоа ќе биде малце потешко. Дај Боже да извадиме поволен резултат во Ирска. Ако ме прашувате мене лично, ја ќе одам сигурно. Ќе покушаме колку што можеме, ќе биде работен ден, се игра во Скопје, али ќе покушаме да ги поддржиме и нашите млади играчи. Инаку, нашите гледачи, односно слушатели, деновиве има можност на социјалните медиуми да видат и мурал кој што е направен тука на градскиот стадион Гоце Делчев. Што мислиш, Рубинчо, дали ваквите цртежи само го збогатуваат, ја збогатуваат фудбалската слика околу стадионот и даваат уште поголема мотивација, уште повеќе млади луѓе да присуствуваат на фудбалските терени и да продолжи она стара традиција која ќе дојде сабота и недела после ручек да се оди на градскиот стадион? Е, за тој морал е нешто посебна приказна на овие простори. Јас многу не сум запознат со организацијата на таа работа, меѓутоа ги гледав неколку денови како дечките таму цртаа во зидот, баш она задоволството е добро кога ќе гледаш од година во година како се развивале Маркови внуци, па Мајмуни, па навивачките групи, навивањето во Прилеп. И нели има нешто и променето во просторите на фудбалскиот клуб? Просторите се навистина едно добро каче, изгледа добро со прекрасни фотографии на стари, на публика, стари фотографии на играчи, на амблемот. Има, навистина, има добри работи. Значи може секој и кој што сака да па, појди да ја види таа вистинско освежување. Тоа е како некој музеј, да го наречиме така. Во Европа и во клубовите кои што се поголеми и позвучни, тоа е навистина секојдневие, тие таму го надоградуваат. На овие простори ова е нешто стварно ново. Голема благодарност и до тој што го осмислил се тоа, до организаторот, не знам, ви кажав и на почетокот, тука многу не знам од кого организацијата, али од кого и да е, навистина прекрасно. Како реагиравте бие како навивачи на атмосферата во Собликувалната веднаш по завршувањето на дуелот со Брегалница? Имаше тоа споделено на социјалните мрежи. Го одобрувате ли таквото славје на играчите? Тоа сакав да го спомнам. Вчера сум задоволен од две работи. Најпрво на надвор славењето на играчите со публиката, па после долго време мислам дека прилепската публика навистина заслужено ги награди играчите. Видовте самите десетина минути не влегоа внатре во Собликувалните. Голема благодарност до публиката и да се надаваме ќе биде и понатаму. Меѓутоа, она што ме најмногу што сум задоволен, има вете некоја случајност да бидам и јас присутен тука во Собликувалните. Во Собликувалните се направено една еуфорија, едно славие дечките како да се 100 години во Прилеп, како од 100 години да играли за Победа. Секоја му чест и голема благодарност до нив. И го оправдувам, секаква весел го оправдувам во Собликувалните, после секоја Победа, извојувана тешко. Малку ќе те прашам и за дуелите кои што понатаму треба Победа да ги игра. Од која екипа најмногу, Рубинчо, страхуваш оваа сезона и кој тим според тебе може да го загрози праволигашкиот статус на Победа? Па после вчера јас не страхувам од никого. Сега пред малку ви кажав дека
може би не можеме да се носиме со Шкупи, со Шкендија, со Академија Пандев. Меѓутоа и со Струга, извинете, и со Струга. Меѓутоа со, со останатите 6-7 клубови во секој момент победа може да се носи. И еве сега мислам дека во сабота се игра колото со Работнички. Потајно се надевам дека можеме да извлечеме поволен резултат. А за мене поволен резултат е победа. Не е нерешен, туку победа. Ја посакувам оваа победа ради тоа што ќе има двојна значајност оваа победа со Работнички. Иќе подобриме пласманот на табелата и наредно коло играм со Шкендија и очекувам 10.000 публика. Тоа е на 2. октомври. Така, на 2. октомври градски стадион Гоце Делчев, се надевам дека и директен пренос на, на локалните, односно балканските телевизии, затоа што Македонската лига се пренесува и на спорт клуб и на арена. Па редно е да се биде еднаш прилеп во пренос. Така, така, се согласувам со тоа да се види каде е најфутболското во Македонија и во нашата лига, затоа што мора да бидеме искрени. Во Струмица ја гледаме Академија Пандев кога игра праволигашки надпревари, но ќе видиме максимум 500 души. Еве. 500 се многу. Тоа и тоа е многу, или пак дуел во Ѓорѓе Петров, Ѓорѓе Петров Силекс, можеби 100 души, но сигурно дека кажам бев претходната недела во на Железарница на стадионот. Ако гледав на интернет претходниот или надпревар, Скопје Шкупи. За Скопје Шкупи немаше ни 100 гледачи. А за Скопје победа имаше барем 300-400, значи пак кај ше игра победа има повеќе публика. Да, и ќе констатираме дека и вчерашниот лајвстрим на ФФМ со преку 1000 гледачи кои што го следеа лајвстримот. Да, тоа е прекрасна бројка, 1000 гледачи, да. 1000 гледачи, тоа можев да го забележам дека имаше во еден момент толку гледачи кои што ја следеа победа и уште тројно повеќе на градскиот стадион. За жал треба и да биде тој пренос со коментар, но таму не можам да не влегувам. Кои структури се битни, не знам. Е, па сега, колку убаво би било ако Прилепчане се коментира победа. Да, баш, надпреварот да оди да се игра и да се има со Прилепски коментатор, кој верувам, че од срце ќе го пренесува надпреварот. Тоа е тоа, тоа се сигурно други времења на кои што треба да размислува и ФПМ, но и клубовите, се разбира каде што оди лајвстримот. Како и да е, Румичо, ти благодарам за, за одвоеното време и малку што си помобетив ни тука за победа. Јас се надевам дека сите твои желби ќе станат реалност, особено следното коло, сега Работнички е ранет, затоа што загуби од Академија Пандев. И најдобриот одбранбен играч мислам дека му е исклучен. Ете вистинска шанса победа да нанежи нови три бода и да се цргнеме од дното. Баш така. Уште еднаш ти благодарам, ние продолжуваме со нашата програма, секогаш сте добредојни, особено вакви љубители на фудбалот кои што ја сакаат победа од срце. На крајот само уште една порака до сите љубители на фудбалот. Порака до сите љубители на фудбалот. Мојата порака би била трпение и сплотеност. Никакви делби на стадион, сите да се бориме заедно за подобра победа, па дај Боже година и за европска победа. Така е, сите се надеваме за тоа и јас од срце сакам победа да ја видам повторно како порано, не да се бори за обстанок, туку да игра на меѓународна сцена. Со снимки од градскиот стадион и поздравувањето на фудбалерите со најверните навиочи Мајмуни и со мојот гостин, ние продолжуваме понатаму. Слушаме одлична музика на програмата на Радио Пела. Се надевам дека сте на вистинската бранова должина, дека слушате и гледате радио што се гледа, единствено радио кое што на ваков начин успева да комуницира заедно со сите вас. Ние продолжуваме со музика, се разбира, како беше оној слоган, никој како победа Прилеп. Никој како победа Прилеп, и јас многу пати сакам да кажам само што ова. За секого може да се навива, но победа се сака од срце стварно. Така е. Слушате Радио Пела, продолжуваме со музика.